Ако е прашањето дали се загрозува евроинтегративниот пат од гледна точка на реформите кои што треба да ги правиме, одговорот е дефинитивно не. Остануваме фокусирани, реформската агенда е алатка која што можеме многу ефективно да ја користиме. Овие политики во делот на постепеното проширување, gradual integration, постепената интеграција на земјите членки, зборувавме, нели, за СЕПА, за Roam at Home и за други иницијативи, низа има од нив, зелени ленти и така натаму. Тоа сето ќе продолжи, владата ќе продолжи со максимален ангажман по однос на тие прашања и најдобро го гледаат тоа граѓаните, бидејќи по најголем дел од овие политики кои што ги нуди Европската унија за регионот, сме први или меѓу првите кои што ги имплементираме истите. Но по однос на ова билатерално прашање, несоодветно е јас да навлегувам во дискусија за внатрешно политичката состојба во Бугарија. Таа е таква каква што е. Секако ние со огромно внимание мораме да ја следиме, но јас повторно ќе кажам, доколку постои добра верба и доколку постои волја, нема прашање на кое што не може да се најде решение. Јас чувствувам во последните недели дека, за жал, има недостаток на добра верба од Софија, и по однос, ќе повторам, на дел од реформите кои што се обидуваме да ги имплементираме, но тоа што е па се појасно е дека земјите членки гледаат каков наратив доаѓа од Софија и очекуваме дека ќе добиеме и нивна помош и нивна поддршка по однос на изнаоѓањето на соодветно решение.